Многу сонце, топло време, летните одмори и огромен ризик од летни инфекции. Како наједноставно во сезоната на многу сонце да се заштитат очите пред за тоа да биде доцна? Ова прашање се однесува на сите и воопшто не смее да се запостави или игнорира, советуваат лекарите од најдобрата очна клиника Систина офталмологија во Штип. Но, што е она кое е приоритетно и кои се најчестите проблеми кај децата и возрасните во овие месеци? Со доаѓањето на пролетниот, на летниот период се јавуваат многу предизвици, значи, со пролетната сезона, со појавата на алергените, многу чести во летниот период ни се и конјуктивитите. Трета состојба со која што пациентите исто така многу се мачат во летниот период е сувото око, односно сувоста на очите. Исто така во летниот период многу е зголемена, значи, појавата на јачменче на капакот на окото. Второ основно прашање во оваа прилика е како да се спречат инфекциите и последиците од пресилно сонце. Превенција, многу внимавање на хигиена, многу внимавање во какви услови ќе влеземе. Уште еднаш апелирам внимателност околу спа центри и базенти, значи главен извор на инфекција знаат да бидат, и добра нега на капациве. Колку бргу и на кој начин треба да реагираат сите што ќе почувствуваат одредени проблеми со очите? За жал, во нашава земја сите почнуваат да се третираат сами, па после тоа доаѓаат. Ја би прво препорачал еден офталмолошки преглед, па после тоа ќе видиме како ќе одиме натаму со третманот.